Во чест на својата 130 годишнина, Шкода лансираше специјална едиција на Фабија. Со добро познатиот 1,5 литарски TSI, но засилен на точно 130 киловати, или како што ни е полесно да разбереме, 177 коњски сили, и DSG менувач подесен за побрзи реакции, Фабија 130 ги слави страстите што ги предизвикуваа спортските модели на марката. Може да се пофали дека е најбрзата верзија на Фабија воопшто досега. Забрзува до 100 за 7,4 секунди и постигнува максимални 228 километри на час. Подвозието е спуштено за 15 милиметри, а управувањето подиректно, со што возењето е подинамично и попрецизно. За истерување повеќе, системот за контрола на пролизгувањето може во целост да се исклучи. Визуелно разликите се дискретни, но суштински е дека секогаш покривот, столбовите и ретровизорите се сјајно црни, без разлика на бојата на каросеријата. Црни се и новите спойлери, дифузерот и некои други детали, а клештите на сопирачките црвени, со што дополнително се нагласува спортскиот карактер. Внатрешноста го задржа стилот на Монте Карло верзијата со спортски седишта, контрастни шевови, метални педали и спортски управувач. Цените не се објавени, а со испораки ќе се стартува од декември.